нечесник. Ми го зеде и оружјето. Се слушаш ли што зборуваш, бе, Димитри? Соберете се да одиме. Ајде. Седи, седи. Станете, реков. Ние не доаѓаме. Ти реков дека јас сум водич, Димитри. Од сега ќе правите тоа што јас ќе ви го кажам. Ние не доаѓаме. Станете, ви реков. Станете, бе! Да ги оставиме овие, Јорги. Без оружје од каква корист ќе ни бидат? Во право си. Рамиз ефенди! Рамиз ефенди, што правиш ти под јорган? Додека таа жена не излезе од куќава и јас не излегувам од овде. Рамиз ефенди, види ваму, види, ме нервираш многу. Колку сакаш биди нервозна, Фатма. Види, Рамиз ефенди, Рамиз ефенди, таа ми е сестра. Ако? Како ако? Што ако? Што значи ако? Поради твојата тврдоглавост толку години и не се видовме. Значи, поради мојата тврдоглавост, така значи? Така е. Колку се намачи да те омажи со оној богат кепец човек, заборави ли? Не ти текнува? Е, Рамиз ефенди, толку години поминаа, па не знам што ти е, ајде, излегувај. Ако сака 100 години нека поминат, Фатма. Кога ќе ја видам таа жена, се потсетувам на тие денови. Не излегувам, не излегувам, не излегувам. Рамиз ефенди, Рамиз ефенди, слушај, човек да те види ќе помисли дека си маж, ама како дете си, ајде, ајде, ајде. Не излегувам. Ќе излезеш и ќе се смириш со сестра ми, ете толку, ајде. Не се смирувам, не се смирувам и не се смирувам. Е, ќе се смириш, ти реков. Не се смирувам. Така ли? Така. Е, добро што ме така. Ви се допаднаа ли куклите? Ми се допадна. А, мајка ви да се омажеше за златарот Мехмед ефенди, куќава ќе беше полна со кукли. Така ли? Така. Ја сакаше многу мајка ви, многу сакаше да се ожени. После, кога се појави татко ви млекарот, викаше: „Млеко, млеко“, околу вашата куќа и така ја зеде мајка ви. Еј, дадо ма, што им раскажуваш на девојчињата? Сѐ уште им кажуваш приказни од пред 25 години? Ќе раскажувам. До крајот на животот ќе раскажувам, нема да молчам. Види, дадо, знам дека не се сакате, дека сте лути еден на друг, ама тој ми е маж, треба да го сакам него. Требало да го сакаш. Да. Зошто треба да го сакаш? Со тоа грдо лице, со тој остарен глас. Татко ми нема грдо лице. Керко, не, не. Иш. Еде, добро. И што прави тој горе? Зошто не се симнува долу? Не слегува, дадо. И знаеш ли зошто не слегува? Зошто? Епа, не сакал да станува од постела пред да си одиш. Арно, ако не се симнува, јас не си одам. Ама, дадо, па тебе никој не ти рече да си одиш. Знаеш јас што сакам? Јас сакам и тој да слезе долу и ти да не си одиш. Јас сакам оваа лутина да заврши, дадо, така сакам. Нема, нема да заврши, сестро. Види, кога Емине беше родена, а јас бев тука, мене што ми рече, знаеш ли? Рамиз ли? Да. И што рече? Бостанско плашило ми рече. Епа и ти му рече мечка. Епа нели личи ма, Фатма? Нашиот татко не е мечка. Не, не, деца, не. Не, дадо, не. Е, добро, добро. Не. Вахиде. Молам, Мустафа. Јас многу размислував, размислував. Што размислуваше, Мустафа? Јас и ти, мислам на нас. Не постоиме ние, Мустафа. Ти има тебе и ме има мене. Двајцата посебно. Јас вечер ќе те запросам од татко ти. Ај, што? Дали овој ти понуди брак, дадо? Слушам, Зарифе. Слушам, но ова не го слушам прв пат. И порано го имам слушнато. Што? Што Што, што? Што се чудиш, ма, ти толку? А, да, да, точно. Заборавив. Јас бев дух, нели? Не можам да се оженам со тебе. Ѓаволот ми вели: пукни му една тупаница во лице. Си поигрува со мене. Ова тебе не ти личи, да знаеш. Ич. Е, каде се девојките, Фатма? Каде е Хатидже, Вахиде, каде? Зарифе, каде? Е, дадо, ти не знаеш што не снајде нас. Мамо, да ја викна ли дада? Викнете ги што чекате. Ајде, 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 треба да ги викнете. Одете внимателно. И додека да се исуши, вратете се. Ајде, ајде, ајде. Ајде. Од каде отидоа да ја викнат Хатидже? Дадо, Хатидже се омажи. Хатидже се омажила. Аха, се омажи. Браво, ма Фатма. Зошто не ми јавивте? Уф. Знам, знам, знам. Ти немаш кабает, знам. Оној мажот ти не сакал да ми јавите. Штом си овде, да ти сварам една чорба. Не бе, дедо, каква чорба, остави ја чорбата чорба. Зошто бе, море? Зарем не ти се допаѓа мојата чорба? Ти ми недостигаше. Ама чорбите не баш. Е? Како ти се коските, а? Подобро. Ми поминаа. Што правиш сам бе, чедо, на врвот од планинава? Читам. Читам многу книги. Сечам дрва. Ја поправам куќава. Добар сум, дедо, добар сум. Учеше, учеше, стана даскал. Никому не му помагаш. До кога ќе бегаш вака, море? Добро ми е, дедо. Значи, добро ти е. Во затвор си ти, бе, море. Во затвор. Избега, дојде на врвот од планинава. Се затвори во куќава. Што видна? Вака направи и мислиш дека на сите маки им дојде крај. Мислиш дека се заврши така? Не знам. Жално. Многу сум тажен. Многу. Жално и за тебе, а и за девојчето. Алекс, ти каде и да одиш, колку и да мислиш дека си отишол далеку, ти си секогаш на исто место, внучко. Кога ќе ја отфрлиш оваа љубов од душата, тогаш ќе се спасиш од затворот. Ама, како што гледам, ти ќе правиш како што знаеш. Да. Деца! Деца, и вие знаете дека сакаме да се земеме со вашата мајка. Ама, за да се земеме, треба вие да ни дозволите. Само ако вие ни дозволите, ние ќе се земеме. Ако не дозволиме? Тогаш нема да се земеме. Деца, јас не можам да го земам местото на вашиот татко. Ама вие, прифатиле или не, и понатаму ќе ве сакам вас, исто и вашата мајка. Ама ако прифатите, многу ќе бидам среќен. Прифаќаме. Дојди. Ајде. Ајде, губете се сега. Да ве нема! Си одиме. Зарифе! Не му одговарај. Зарифе! Ние не те слушаме. Добро, во ред. Не ми зборувајте мене, ама те молам, кажи му вечер на чичко Рамиз дека јас и Вахиде се сакаме. Мустафа, да знаеш, еве до овде ми дојде. Е, добро де, зошто да не му кажам? Или можеби не ме сакаш, а? Е? Ме сакаш, гледаш? Ти го сакаше ова. Добро, душо, не лути се. Се шегувам само. Не вреди. Не си вреден за ништо. Не, не, ме сака. Од очите ѝ се гледа. Нели, Зарифе? Ах, Хасанче мое. Каде си, Хасанче? Дада Мерием? Добре дојдовте. Добро ве најдовме. Добро ве најдовме. Пријатен ден, Мерием. Пријатен ден. Деца? Дадо, дадо! Дадо, тетка Хусние дојде! Тетка Хусние дојде! Тета Хусние дојде! Фатма! Каде си, ма, Фатма? Тетка Фатма е горе. Ти кој си, бе, синко? Зошто од секаде никнуваш како трева? Со таа коса како крава да ти лижела. Јас сум Мамут. Е, да си ми жив и здрав. Дадо, јас горе ти ја спремив постелата. Вахиде и Зарифе овде ќе спијат, а ти ќе спиеш во нивната соба, добро? Арно, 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 сестро моја, да си жива. Тета? Хатидже! Ах, Хатидже, ма! Ах, колку си се разубавила! Ох, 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 Хатидже, си се омажила, а? Кој ти е мажот? Да не те омажил оној татко твој за некој сиромав? За кројач ме даде. Ете, сиромав. Е, донесете и вода на тетка ви, ајде. Не, не, не треба. Јас да одам да се одморам. Така ли? Емине, Пембе, ајде, качете ја тетка ви горе. Ќе спие во собата на Вахиде и Зарифе. Ајде. Ајде, земете го ова. Ајде, дојдете. Дадо, ајде, одмори се. Ајде. Ајде. Тетка Фатма, да донесам ли јас вода? Ти уште ли си овде? Ајде, оди играј си, ајде. Не одам. Оди, ти реков. Реков, не одам. Дете, не си барај беља. Оди, ти реков. Оди, после пак ќе дојдеш. Ајде, ајде. Ама ќе дојдам. Што ти велам јас? Оди, ти велам. После ќе дојдеш, ти велам. Си одам. Браво. Ајде, ајде. Леле. Мамо, што вели тато за ова? Што да рече, Хатидже? Не излегува од собата. И јас така си помислив. Е, одам јас. Вечер сите ние ќе дојдеме на вечера. Е, дојдете, дојдете. Бргу дојдете, Хатидже. Керко, не ме оставајте меѓу два огна. Добро, мамо. Е, ајде, да си ми жива, оди. Ајде. Ајде, ајде, керко. Ајде. Ајде, Иван. Уште малку остана. Тргни го, тргни го ова. Јорги, со една рака ќе те убијам. Си одиш ли, дедо? Одам, чедо, одам. Ќе ти донесам за јадење. Да си ми жив. Земи го ова. Не сакам вакви работи. Земи, море, земи. Земи, нека ти се најде. Немој да ми противречиш. Земи. Добро, добро, нека стои овде. Ајде, јас одам. Вахиде! Вахиде, тебе ти зборувам. Што е? Јас одовде ќе одам кај Дилавер. А вие знаете како понатаму по патот, нели? Можете сами. Со радост. Со радост? Така. Е, па добро, со радост одете тогаш. Здраво, деца. Народно нека е. Што барате овде во ова време? Немаме работа, Џабар ефенди, дома се враќаме. Аха, аха. Зарифе ќерко, како ти е увото, увото како е? Зошто ми викаш на уво, Џабар ефенди? Бевме кај докторот во Битола, Џабар ефенди. Увото на Зарифе и оздраве. Така ли? Многу се израдував, многу! Реков дека слушам, Џабар ефенди. Не мора толку да викаш. Така е, зашто јас, во право си. Ајде со здравје, поздравете го татко ви. Ајде, пријатно. Ќе го поздравиме, ќе го поздравиме. Бидете внимателни. Ајде, со здравје. Дада Мерием, тука си? Ајде, раскажувај што се случи. Да се врати брат ми и веднаш ќе се земеме. Што зборуваш? Значи, децата се согласија? Дозволија. Многу се израдував, дадо Мерием, многу се израдував. Дај Боже и Хасан да се врати жив и здрав, па да се земете, да направиме свадба. Не грижи се, брат ми набргу ќе се врати. Со среќа нека е. Е, ајде да се спремиме. Ќе одиме на вечера кај нас. Тетка ми е дојдена. И да ја спречиме војната дома. Каква војна, Хатиџе, жити се? Војната помеѓу Уснија и Рамиз. А, добро дојде, Мустафа. Добро те најдов, Дилавер. Сакам нешто важно да ти кажам. И јас треба да ти кажам нешто. Е, па што ме така, да излеземе? Да излеземе. А, дај го тоа, јас сега доаѓам. Оди. Да најдеме место да се стоплиме, Димитри. Престани. Немаме кибрит да запалиме оган. Престани. Оди и не зборувај. Добро, бе. Иван. Си отиде, нели? Другарката на Златарот. А, аха, добро, добро. А, фала му на Бога. Мамо, ние дојдовме. Е, добре дојдовте. Е, зошто доцна дојдовте? Ајде, Мерием, добре дојдовте. Ајде, помогнете да ја поставиме софрата. Ајде, ајде. А, мамо, каде е тетка ми, да не си отиде? Горе, горе ја сместив да спие. Мамо, како е татичко? Подобар ли е? Дали се смири? Погледни му го суратот и разбери. Што е? Зошто така ме гледате? Нема ништо, татичко. Дали си добар? Како си со здравјето? Ете, затоа те гледам. Не сум добар. Нерасположен сум. Ама бргу ќе се расположам. Мамо, тато, ние дојдовме. А, Вахиде, моето гулабче дојде. Е. Што е? Што рече екимот? А, ова Зарифе нека ви го каже. Кажи, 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 Зарифе, кажи. Ајде, ајде. Ајде. Фала му на Бога, слушам со ушиве. Е, керко моја, слушала мојата керка. А, моето гулабче слуша, слуша. Сега ќе ми кажеш и јас што реков. Сега кажи што реков. А, слушна. Види сега, уште нешто ќе ти кажам. Ќамуш. Ќамуш. Види, ова го слушна. Сега со тивок глас ќе кажам, ќе слушне ли? И издржи. Сега со тивок глас ќе кажам. Издржи. А, слуша, се слуша. Вахиде, знаеш ли кој ни дојде денес на гости? Кој дојде? Слушало моето убаво гулабче. Слушало моето убаво гулабче. Тетка ни. Тетка ми ли? Која тетка? Колку тетки имаш? Тетка Хуснија дојде. Фатма! А! Нели рече дека отиде? Види колку бев среќен. Сакаш пак да сум несреќен? Е, што требаше да направам, Рамиз ефенди? Да ја кажев вистината, немаше да излезеш од соба. Значи, тета Хуснија дојде? Фатма, не сакам да го слушам нејзиното име во куќава. Изгоревме. И тоа како скопска борина. Јас си одам. Не, си одам. Никаде не одиш. Ја заклучив собата, а клучот е овде. Еве го овде. Е, тогаш јас одам во штала. Никаде не одиш. Седи, Рамиз ефенди. Добро, седнав. Браво. Браво и за мене. А? Паша, ако ние сега треба да војуваме со Грција, колкава е веројатноста нашата војска да победи? Ги превзедовме сите мерки. Ако се обезбеди доволно муниција и војска, со Господова волја и со милост на нашиот водач, неговото височество султанот Абдулхамид, можно е. Штом така, во голема тајност почнете со воените подготовки. Вред. Господине Мемдух, наредено е, во никој случај не смеат да протечат информациите околу подготовките. Особено печетот не смее да слушне за ова. Ги превзедовме сите мерки, паша. Неговото височество султанот, имајќи ја во предвид можноста за војна, ја откажа посетата на Македонија. Наредено е да се сопрат сите подготовки во врска со ова. Разбирам, паша. И вие, господине Тефик, во средбите со странските амбасадори, бидете доста внимателни. Секако. Неговото височество, султанот Абдулхамид хан, сака да ги реши проблемите на мирен начин. Затоа до последен момент ќе се продолжат дипломатските напори. Единствено, провокациите во Крит и Тесалија продолжуваат од нивна страна. Ако војната биде неизбежна, треба да бидеме подготвени. Здраво, живо, аги. Здраво, живо. Добре дојдовте. Добро ве најдовме, брате Билал. Вечерва ќе пиеме. И тоа многу ќе пиеме. Се разбира, повелете, повелете. Здраво, живо. Е, така. Ајде, деца. Зарифе. Молам. Ајде, викни ја тетка ти, керко. Јадењето е спремно, ајде. Добро, мајко. Фатма. Е, што е? Види, ако таа дојде на софрава, јас не седнувам. Рамиз ефенди, голем срам правиш. Каков срам? Самата таа го прави срамот. Не одговарам за случувањата. Што зборуваш, бе, ти, човеку? Што да биде? Нека биде што ќе биде. Јас сестра ми гладна ли да ја оставам? Добро тогаш. Штом така, ти си знаеш. Нека биде така. Ти си знаеш. Ти си знаеш. Седнав. Е, така. Претходно ние дознавме дека рамиите се сместени на овие два рида, паша. Затоа од другата страна јас пратив две единици за силување. Ние со тоа стекнавме предност и ги растуривме бандитите. Здравје да имате, команданте Екрем Ахмет. Паша, поради лични причини сакам два дена да ме ослободите. Тето? Зарифе, ти ли си ма? Добре дојде. А, Зарифе, Зарифе. Зарифе, знаеш ли на кого ми личиш? На кого личам? На мојата покојна мајка. И мајка ми така вели. Фала Богу што не личиш на татко ти. Оти ќе имаше нос како гавран. Бог да чува. Не, не зборувај така, тето. Татко ми нема нос на гавран. И татко ми има златно срце. Злато ли? Какво злато, тенеке? Срцето му е направено од тенеке. Е, ајде, не чекаат да јадеме. А, еве доаѓам. Еве. Тето, добро ли си? Добро сум, добро, ајде. Ајде, добро сум. Да ја наполнам ли? Што криеш под раката? Всушност, не под раката. Туку под јазикот. Мислам, на врвот на јазикот. Е, кажи де. Прво ти кажи. Кажи ти што направивте со Мерием. Што зборувавте со неа, кажи ми. А, со Мерием. Е, па децата прифатија. Што зборуваш? Да. А не велиш дека бомбоните завршиле работа? Да. Веднаш штом Хасан ќе се врати, ќе се земеме. Со среќа нека. Многу ме израдува. Благодарам. Мустафа, ова е лична карта. Да, лична карта. Мустафа Намик од Песочан. Од Песочан? А од кај го најде ова? Бато Ахмет ми го даде. Да биде жив и здрав. Сега сум слободен човек. Ај, брате, многу се израдував. Со среќа нека е. Ти благодарам. Ха, за Бато Ахмет. Дилавер. Молам, брате. Јас се женам. Полека. Господе, ти благодарам за благодетите што ни ги даде и ги отвори ушите на моето гулапче, ти благодарам. Амин. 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 Земи, ќерко. Каде е Мустафа? Зошто не дојде? Во градот се раздели од нас, рече дека има некоја работа. Јас дојдов. Е, уште ти фалеше да дојдеш. Знам дека за вечера има ориз. Се чудам. На софрата на млекарот има и ориз и месо. Фатма? Дадо, што стоиш? Зошто чекаш? Ајде, јади си ја вечерата, ајде, ајде. Види, застана, не и се допадна. Зошто да не и се допадне? И се допадна. Ти се допадна, нели, дадо? Ти се допадна. Млекарот Рамиз ме гледа од вишна на софрава, не ме сака. Е, зошто да не те сака? Ја сакаш, нели, Рамиз ефенди, нели? Кажи дека ја сакаш. А, сакам, сакам. Сакам секој ден да доаѓа госпоѓа Хусние. Многу ќе се радувам. Е, па да јадам. Ајде, ајде, на здравје, на здравје, дадо, ајде, на здравје. Ова е и твоја куќа, нели, Рамиз ефенди, нели? А, така, така. А, дадо, дадо, види што ќе ти кажам. Ова е Мерием. Знаеш ли која е Мерием? Мерием е сестра на нашиот зет. Сестра на Хасан, мајка на децава. На сите овие? Аха, мајка на сите. И знаеш, Мерием наскоро ќе се мажи. Така ли, мила, хаирлија нека е. Да сте жива. Е, погоди со кого ќе се мажи. Не, не можеш да знаеш. Не можеш да претпоставиш, не можеш да знаеш. Мамо, како да претпостави, никого не познава? И јас знам дека никого не познава, дека не ќе може да погоди. Лаф муавет нека биде, а ти молчи. Ајде, нека погоди, нека погоди, ајде, нека погоди. Така, детето, ајде погоди. И јас малку да ти помогнам. Еве, вака има тенки мустаки. Е, многу убаво кажа, многу голем човек. Не, не. Самиот е мал, ама должноста му е голема. Знам, златар. Фатма. Не е златар. Голем беше, голем, голем. Голем. Точно рече, голем беше. Прости, Мерием, сето ова поради Па Абдул, сето ова е поради Абдул. Оној нечесен Абдул. А, сите сте кој од кој полуди, бре? Рамиз ефенди. Молам. Зошто викаш? Со сестра ми зборувам. Ем млекар, ем кутар, згора и нервозен. Боже, дај ми трпение. Трпение, трпение. Ајде, ајде, дадо, на здравје. Јади. Ајде. Најдов. Што најде? Кајмакам од Дилавер. Е, браво. Слушај, тебе ти честитам јас. И ја ти честитам, Мустафа. Види, пред седум месеци, зар ќе ни паднеше на ум дека ќе го напуштиме убавиот Истанбул и ќе дојдеме во Македонија, последното останато парче земја на Балканот, и дека ќе се опиеме од љубов? На пример, еве, ти си мртов пијан. Брате, мене не ми годи вака да ти кажам. Не грижи се, јас те држам. Стигнавме. Господ да те чува. Брате. Мајстор Дилавер. Кајмакам одговорен за печатење, брате. Честитам. Поздрави ги многу. Чичко Рамис ли? Чичко Рамис. Вахиде? И неа поздрави ја, и сите поздрави ги. Договорено, ќе ги поздравам. А на минување и Мерием ќе ја поздравам. Ајде. Ајде, добра ноќ. Господине! Господине, каде одите? Господинот Абдул ќе се налути. Што се случува? Можете да си одите. Што барате вие овде, господине Дилавер? Треба нешто да ви кажам, господине Кајмакам. Што сакате? Ве чекам на мојата свадба, господине Абдул. Сепак сме колеги, ја мислам, не може без вас, како? Што зборуваш, бе, човеку? Јас велам, ќе биде од голема корист да ја донесете машината за печатење како свадбен подарок. Свадбен подарок? Добро, Дилавер ефенди, добро. Добро, господине. Вахиде? Не плаши се, не плаши се, јас сум Мустафа. Вахиде, те молам, прво слушни ме што ќе ти кажам. А потоа можеш да викаш колку што сакаш. Зар љубовта е кога само на својата среќа ќе мислиш? И покрај тоа што знаеш дека другите ќе ги натажиш, сепак да сакаш и да се трудиш да бидете заедно, тоа ли е? Или пак за луѓето што ги сакаш. За нивниот спокој и среќа и ако треба да се откажеш и од саканата жена. Според тебе, која е вистинската љубов? Мислиш дека излегов подлец затоа што сакав да се земеме, а потоа се откажав? Ама се лажеш. Јас се откажав од тебе затоа што не сакав да ти наштетам. Не сакав да ти наштетам тебе и на твоето семејство, Вахиде. И не можев да се оженам со тебе. Ама веќе ништо од ова не е важно. Веќе нема никаква пречка меѓу нас, Вахиде. Знаеш ли зошто? Затоа што веќе сум слободен човек. Не можам да ти наштетам тебе и на твоите. Вахиде, ако и ти сакаш, можеме уште утре да се земеме. Чекај, чекај, не ми одговарај веднаш. Затвори ги очите и убаво размисли. Утре ќе зборуваме. Вахиде, само да знаеш и да веруваш дека јас те сакам повеќе од сѐ. Иван, што правиш? Ми студи, брате. Многу, многу ми студи. Станувај. Стани, ајде. Стани, немој да заспиваш. Но многу ми студи, многу ми студи. Ајде, станувај. Немој да спиеш, ако заспиеш ќе смрзнеш. Станувај, ти велам, ајде. Многу ми е ладно. Ајде, станувај. Станувај, мора да одиме, ајде. Ајде, одиме, брате. Рамиз ефенди. Рамиз ефенди. Ја, молам. Стани, види што бидна. Што бидна, што е? Види, слушај. Аха. Сестра ми многу лошо кашла. Аха, кашла. Ама секој кашла. Рамиз ефенди, станувај, ти реков. Види, ти велам дека многу лошо кашла. Види, зарем не слушаш? А, да, многу лошо кашла. Е, па, нека кашла. Рамиз ефенди, стани, ти реков. Е, станав. Стани, ти велам, стани. Види, види. Слушај. Слушаш ли? Слушам. Е, многу лошо кашла. Да, да. Оди види ја. Аха, треба да ја видам. Дадо, добра ли си ти? А, добро сум, добро. Ме фати малку кашлица, ќе мине. Дадо, многу лошо кашлаш. Да ти донесам вода? Не сакам, не сакам, не сакам. Не, не, јас ќе ти донесам. Ај, чекај. Не сакам. Да му кажеме на Мустафа да дојде да ја види. Ајде. Чекај, чекај. Облечи го ова, облечи го. Добро. Е, Намик, уште ли не си легнал? Не, само што дојдов. Добро, добре дојде, чедо. Е, кај нас дојде сестра ми, слушна ли, нели? А, така ли? Да, да. Добре дошла. Е, да си жив, синко. Ова ли ќе го кажеш? Не, ова ќе ти го кажам. Е, сестра ми многу лошо кашла, Намик. Јас сакав да ја видиш и Рамиз така рече, Намик нека дојде да ја види. Добро, добро, ќе ја прегледам, зошто да не? А каде е сега? Во собата на девојките. Што? Во собата на девојките. Зошто се зачуди? Не, не, не се зачудив. Зошто да се зачудам? Ајде, ајде да ја видам. Ајде, синко, ајде. Ајде. Ти Еким ли си, синко мој? Да, Еким сум. Е, арно. Слушнавте ли што кажав пред малку? Слушнав. Ако сакате јас да ве... Немој да ме гледаш, си ја знам болеста. Ја знаете ли? Знам. Во Скопје ме прегледаа, оттаму доаѓам. Фатма и децата, сакав да ги видам. И добро, што е болеста? На градите. Напреднала, ама добро ќе бидам. Дај Боже. Дај Боже, дај Боже. Нека е со помин. Да си ми жив, да си ми жив. Ајде, ајде, легни си ти, ајде. Тето Фатма, сестра ти има пневмонија. Што, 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 што? Не грижи се, тето. Се лекувала во Скопје, ама треба да внимава на себе. Што зборуваш? Ти, синко, што зборуваш? Што зборуваш? Дадо, дадо, ма. Дадо, ти си била болна, зошто не ми кажа? Зошто не ми кажа, сестро, а? Ако кажам, што ќе биде, Фатма? Не плаши се, немам намера да умрам. Види ја, како така зборуваш? Дадо, види што ќе ти речам. Ти немој да одиш. Остани овде, јас ќе те чувам. И тоа многу добро ќе те чувам. Не, Фатма. Во селото ќе си одам, во татковата куќа. Значи сакаш да одиш? Сакам, сакам. Ама многу добро ќе те чувам, знаеш ти. Знам, Фатма, знам. Ама за секој случај душа носи ме. И вам да не сум ви на товар, си одам утре. Значи сакаш да си одиш, така? Сакам, сакам, сакам. Да одам утре, пак ќе ви дојдам. Ах, леле, дадо. А, сестро. Ах, дадо, мила моја, дадо. Сестро моја. О, дадичке. Добро утро, тато. Добро утро, ќеркички мои. Добро утро, татенце. Добро утро, Зарифе. Дојдете ваму. Добро утро, татенце. Добро утро, Вахиде. Добро утро, чичко Рамиз. Добро утро, Мустафа. Како си? Најубавото гулабче на Песочан. Најубавото гулабче во Песочан. Слушаш што ти кажувам? Што рече? Види, види, се шегува со мене. Е, ајде да влеземе внатре, ќе ја испраќаме тетка ми, тате. Ајде, Зарифе. Сестро. Ах, душо моја, дадичка моја. Дојди, Зарифе. Дојдовте ли? Тетка ви си оди. Убава моја, убавица. Вахиде. Тето? Мила моја, Вахиде. Вахиде, немој да се инаедиш, многу те сака. Мора ѓавол нека го носи. Шш. Ајде. Ајде. А, девојчиња. Хатиџе, Хатиџе, ајде, останете со здравје. Ајде. Останете со здравје. Ајде да видиме. Ај. Госпоѓо Хусние, одете со здравје. Да си ми жив и здрав, млекару. Ти направив сирење со свои раце. Да ти даде сила. Да си ми жив, си се намачил. Всушност, требаше да ти дадам крушка. Зошто? Нели сум јас мечка? Не си, не си. Е, така ли? Тогаш и ти не си бостанско страшило. Да си ми жив. Ајде. Ајде, со здравје. Ајде. Да си жив. Да си жив. Ајде, останете со здравје. Ајде. Ајде, Рамиз. Иван, стани. Иван, станувај. Отвори ги очите, Иван. Иван, станувај. Ајде, станувај. Стани. Во Истанбул царува тишината. Мислиш дека почнаа подготовките за војна? Се разбира, инаку зошто би биле толку спокојни? Да, во право си. И јас мислам, владата без да им остави простор за размислување на османлиите, треба веднаш да прогласи војна. Нашата влада сака османлиите да донесат одлука за војна. Така ќе ја добиеме поддршката на големите сили. Дали ме разбирате? Многу доцниме. Зарифе, каде си тргнала? Кај Намик спанаќо, тате. Зарифе! Зарифе! Види, ме слушаш ли? Ме слуша, ама сега на друг начин не ме слуша. Зарифе! Чу, врати се додека да се исуши. Здравје! Слушна ли? Слушна ли што ми рече? Рамиз ефенди, девојкава два дена оди кај Намик спанаќот. Има нешто во ова, јас не разбирам. Остави ја нека оди, Фатма. Господи Боже, мака врз мака. На која побргу да стигнам? Фатма. Што? Ти си тажна поради сестра ти Хуснија, нели? Е, тажна сум, како да не сум тажна? Таа ми е сестра, како да не сум тажна, Рамиз ефенди? А, во право си. Е, знаеш ли, Рамиз ефенди, како ја оставивме да си оди така болна, јас не сум спокојна, не сум спокојна. Е, Фатма, слушај што ќе ти кажам. Што ќе речеш? Ти кога сакаш, можеш да одиш и да ја видиш сестра ти. Ако сакаш, викни ја. Секогаш е добре дојдена. И ние ја сакаме. Така? Така велиш? Да, така велам. Куќава е нејзина, ќе ја чуваме. Па што дал Господ за сите нас. Така ли велиш? Да, така велам. Е, што убаво кажа, мажу. Да си жив, да си жив, мажу. Да си жив. Тогаш нека се насмее твоето убаво лице. Ете вака, нека се насмее и да бидеш старата Фатма. Добро, добро. А ти сега каде одиш? По работа ли одиш? Кажи ми, те молам. Да, јас одам по работа. И тоа за една добра работа. Добро, што е таа добра работа? Џабар и Бедија. Ти знаеш ли, Џабар ефенди направил голем срам кон госпоѓа Бедија, ама многу, многу голем. Не грижи се, Фатма, му кажав на Џабар ефенди, му кажав, ќе зборува што треба со госпоѓа Бедија. Така ли? Е, добро, тогаш и јас да дојдам да ја видам госпоѓа Бедија. Да слушнам што рекол Џабар ефенди, ама не ми се верува дека кажал нешто убаво. Е, ајде тогаш. Ајде тогаш. Вахиде! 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 Молам, мамо. Фатма, види Вахиде овде. Те прашува што е. Молам. Јас излегувам со татко ти, куќата тебе ти е аманет. Внимавај на девојчињата, ајде. Добро, мајко, добро, ајде. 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 Каде ќе одат? Се спасивме. Види, Иван, се спасивме. Дадо, сакаш ли да ти покажеме нешто? Ајде, покажете. Добро утро, Вахиде. Добро утро, Зарифе. Добро утро, керкички мои. Рамиз, да не пукнеш, Рамиз. Што се смеете така, пиленца, а? Си играме игра. Си играте ли? А после ќе ми ја кажете мене играта? Вахиде, може ли малку да поразговараме? Вахиде, сакам да ти кажам нешто. Вахиде, реков дека сакам да ти кажам нешто. Може, кажи ми, ама мислам дека болеста на Зарифе и мене ми се пренесе. Понекогаш слушам, понекогаш не. Вахиде, може да те прашам нешто? Може, ама мислам дека болеста на Зарифе ми се пренесе. Понекогаш слушам, понекогаш не слушам. Види, види, види. Колку забавна игра, нели? Зарифе! Е? Зошто секогаш јас мижам? Што велиш, не те слушам, Намик. Не сум Намик, Мамут. Добро, Мамут, ајде да почнеме. Зарифе! Молам. Зошто секогаш јас треба да мижам? Добро, добро, ајде сега да почнеме. Зарифе! Госпоѓа Бедија. О, Фатмичке моја, добре дојде. Што ти се случило? Не прашувај. Повели, влези. Ајде. Вахиде, сакаш ли помош? Леле, сакам. А ако ја затвориш устата, многу ќе ми помогнеш. Боже, Боже. Знаете ли дека оваа ваша сестра е како вистинска коза? Коза од Песочен. Ама јас нема да го кршам инаетот. Ајде да видиме сега. Да ти помогнам. Не треба. Ти зошто се врткаш цело време околу мене? Имаш ли работа? Не одиш во градот? Не печатиш ли весници? Сега најважната работа ми е да зборувам со тебе. Не сакам, тргни се, оди. Ама кога ќе слушнеш што ќе ти кажам, ќе се покаеш, да знаеш. Велиш? Велам. Џабар ефенди, остави го кафето и чајот. Ти реков дека од сабајле јадев и пиев. Седни, кажи. Што? Уште прашуваш што? Боже, Боже, знаеш што прашувам? Зошто да не кажеш? Зборуваше ли со госпоѓа Бедија? Не зборував. Не зборуваше ли? Ти реков, не зборував. О, добро, отиде и не зборуваше или не отиде па не зборуваше? Не отидов. Зошто не отиде? Рамиз, ти реков дека не отидов, ти реков. Не отидов, не можев да зборувам, не можев да ѝ кажам. Ја знаев. Не отиде. Не ѝ кажа, не можеше да зборува. Зошто се уплашив? Си реков дека можеби пак ќе ми ја залепи вратата в лице. Минатиот пат така ми направи, знаеш. Ти што ѝ кажа минатиот пат? Ја продаваш ли шталата? Па нормално бе, Џабар. Ќе ти ја тресне вратата в лице. Во право е? Така беше. А, да, така беше. Остави, остави го јадењето, ова е многу важно да знаеш. Овој пат ќе одиш и ќе ја кажеш вистината право в лице, да знаеш. Рамиз, дај ми совет. Што да ѝ кажам на жената, што? Ми текна. Ќе ѝ речеш. Вака нежно ќе ја погледнеш во очи. Госпоѓа Бедија. Госпоѓа Бедија. Сакам. Што? Боже, Боже. Госпоѓа Бедија, сакам. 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 Да ве запросам. Да ве запросам. Ајде, кажи, да те чујам. Госпоѓа Бедија. Не гледај во таван, во очите на госпоѓа Бедија. Госпоѓа Бедија. Слатко, слатко. Госпоѓа Бедија, сакам да ве запросам. Добро е? Е, ќе видиме. Сега ќе. Добро, ајде, стави, ајде, ајде. Ајде, на здравје нека е. Не верувам дека ќе направиш така, не верувам, не, ајде, те сакам, треба да кажеш сакам. Ајде, ајде. Госпоѓа Бедија, што се случи? Џабар ефенди не дојде ли, а? Не дојде, Фатмичке. О, не дојде. Е, затоа вака ти удри во глава, си изнаставила компири. Ама навистина срамота е ова што го направи Џабар ефенди, голема срамота е. Срамота. А, не греши, душа Фатмичке. Срамот не е негов, туку мој. Како да ми дојде на врата, кога вратата му ја треснав пред носот? Што рече ти, ма? Ти велам, како да дојде кај мене, кога вратата му ја треснав пред суратот? Многу лошо постапив со човекот. Повеќе нема да ми се појави. Е, бре, госпоѓа Бедија, порано така не зборуваше. Велеше: „Ѓавол нека го носи. Убаво направив што му ја треснав вратата. Ако е маж, нека излезе пред мене. И шталата ќе му ја продадам на бајтерот.“ Ете така, де, ете така велев, ама, Фатмичке, пишман сум сега, многу сум пишман, сестро. Разбрав оти Џабар ефенди не ја сакал шталата. Па тој ми ти бил влюбен во мене. Добро де, госпоѓа Бедија, па јас ти го кажував тоа, а ти не разбираше. И сега што се случи, разбра? Е, човек најубаво учел од сопствените грешки, Фатма. После, јас многу се мислев и се мислев и се вратив малку наназад. И така мислејќи, се сетив, ма, Рамиз ефенди, нели, кога ми гаташе, се сеќаваш? Рамиз ефенди кога ми гледаше на кафе. Аха, се сетив. Е, во кафето, нели, еден петел ми се појави? Да, ти текнува ли? Да, Тајар. Нема, Фатма, не Тајар. Тоа беше еден бабачко петел. Ти текна ли? А, се сетив. Е, овој петел ми ти бил мојот кысмет. Значи дека Џапар ефенди бил мојот петел. Добро, добро, госпоѓа Бедија. Јасна е твојата намера. Кога ќе дојде Џабар ефенди, ќе му ја покажеш љубовта. Така? Така ли ќе направиш, госпоѓо Бедија, а? Еј, Боже. Вахиде. Аман, што сакаш, бе? Сакам да зборуваме нешто. Кажи. Ајде, престани со тоа, остави го. Сакам нешто важно да ти кажам. Ама не можам, треба да дадам вода на стоката. Вахиде, те молам, ајде. Гледаш дека имам работа, веднаш кажи што ќе кажеш. Уште од првиот миг кога те видов те сакам. Верувај ми. Вахиде. Ќе се омажиш ли за мене? Вахиде, ќе се омажиш ли за мене? Ти што сакаш од мене, бе? Што сакаш? Што сакаш од мене? Доста веќе. Вахиде, доста веќе, ми издосади од тебе. Ми издосади од тебе, лажго. Што сакаш? Ми издосади веќе, не разбираш? Доста, доста, доста ми издосади. Смири се. Ми издосади. Смири се. Знаеш ли што е ова? Лична карта. Вахиде, многу те сакам. И не можам да живеам без тебе. Знаеш дека не можев да се оженам со тебе. Ама со оваа лична карта сум веќе слободен човек. Не можам ниту тебе, ниту на семејството да ти наштетам. Сега ќе се омажиш ли за мене? Не се мажам. Вахиде, ќе се омажиш ли за мене? Не се мажам. Вахиде. Омажи се за мене.